Тројца заменици министри од Алијанса за албанците и државниот секретар во Министерството за правда од редовите на оваа партија денеска ги доставија своите уставки во владата. Иако беа меѓу првите кои му ги дадоа своите подписи на заев како мандатар за формирање на владата, тие одлучија да излезат од неговата владина коалиција. Илми Азири од Алијанса за албанците рече дека неговата партија и понатаму ќе ги поддржува реформите. Според него, Министерството за локална самоуправа, иако и припаднало на Алијансата, министерот кој ќе раководи со овој ресор е од редовите на партијата на Весел Мемеди. Не се зенес министрот Алијансис по шитарот, би базен е вендимит политик тргоневе органеве тъ партис, а што се чка тјене њефтуар опиньони, депонуам дорхеќе тона на архиве на Чеверис. Не јеми тре зенес министра, ние секретар штетрор, дhe дикон јан тет дрејтор, Domethënë bisedohet dikon për 12 eventualisht 13 pozicione udhëheqëse që i ka pas Alianca për Shqiptarët në për institucionet e shtetit. Pozicioni i ministrit për shtetit lokal i ka taku Aliancës për Shqiptarët, megjithatë opinioni i di rrjedhat politike dhe partijake të cilat janë zhvilluar deri tani dhe ai person domethënë është i vesel me vetë. Освен заменици министрите, уставка денеска поднесоа и директори поставени низ инспекторатите и државните агенции. Директорот на Бирото за развој на образованието Ризван Белја си ги собра своите работи од својата канцеларија. Тој рече дека за овие 5 месеци додека бил директор покажал позитивни резултати, но и дека не успеал докрај да ги реализира предвидените планови. Po, para pak qas të është deponua do reqen time nga posti i drejtorit të Biros për Zhvillimin e Arsimit, që ky ishte qëndrim partijak dhe mendoj se duhet të ta respektojmë dhe ne respektojmë sepse të qenit në qeveri do të thotë dinjitet. Ne dëshmuam se kemi dinjitet, shqiptarët kanë dinjitet dhe nuk janë me çdo kusht në qeveri. Иако со поделбата на владиниот колоч на Алијанса за албанците и припаднаа 20 раководни места, од оваа партија вела дека реално имале само 8 директорски места. Поради причките и пролонгирањата во текот на назначувањата што според нив представува политичка игра против нивната партија. Премиерот Зоран Заев и денеска изрази жалење што Алијанса за албанците излегува од владата. Тој сепак се надева дека од оваа партија ќе ги поддржат реформаторските процеси во државата. Излегувањето на Алијанса за албанците од влада следи по одземањето на Министерството за здравство, со кое раководеше генералниот секретар на оваа партија Арбен Таравари, пред да го добие градоначалничкото место во Гостивар.